Кој, кога и како ќе им ги надомести загубите на локалните медиуми поради неостварени приходи од општините и од јавните и државни предпријатија кои функционираат на локално ниво за цела измината 2019-та и пола од тековната 2020-та година? И кој е одговорен за експресното вметнување на членот 102 во Законот за АВМУ, свесно или несвесно предизвика огромни штети во локалното информирање, меѓу другото и со затворање на голем број телевизии и радија? Имали засегнати во државата да се запрашаат зошто нема локални медиуми во повеќето општини и градови во државата? Премногу сериозни прашања стојат отворени, а меѓу нив нема одговор ниту на суштинското. Во која насока оди информирањето и ризикува ли државата до крај да го девалвира, нарушувајќи ги притоа демократските придобивки и правата на граѓаните? Тоа што целата ситуација ја прави абсурдна е што сите релевантни фактори јавно истакнуваат дека на тој и таков член не му е местото во законот, а во реалноста ништо не се менува и тој си стои и предолго го блокира развојот на информативната дејност. Во изминатата година и пол не се остварија ветувањето на премиери, министри, председатели на плански региони, градоначалници и разни политички фактори, како за спорниот член, така и за некој фонд за медиумите, тежок 5 до 6 милиони евра. Кочанскиот пример веројатно е меѓу најспецифичните од повеќе аспекти. Во ноември и декември, Обштинска комисија понуди некаква распределба на средствата на четирите медиуми, што предизвика бура од реакции, особено кај еден радиодифузер. Тоа го пролонгира изгласувањето на одлуката за почетокот на 2019 година, но на 2-3 дена пред нова година беше донесен законот за АВМУ и советниците се најдоа ни на небо, ни на земја. Практично не се најде начин за почнатата постапка да се дозаврши со одлука на Советот. И додека медиумите низ другите градови во државата имаат договори со единиците на локалната самоуправа, кочанските цела година снимаа седници и ги емитуваа советување дека кај дае членот ке се тргне и ретроактивно ке ги добијат средствата предвидени во буџетот. Ако предлогот беше телевизиите да добиваат по 30.000 денари месечно, а другите два медиуми по околу 10.000 денари, тоа значи дека за изминатите 20 на месеци првите изгубиле по вкупно 540.000 денари, а вторите по вкупно околу 180.000 денари.